И токму ова е причината зошто во овој момент се обраќам до граѓаните на Република Македонија и апелирам до нив да во недела на 30 септември излезат масовно и да се изјаснат и да гласат на референдумот за договорот постигнат меѓу двете земји со цел да се отвори и патот на перспективност и патот на интегрирање на вашата земја. И додека вие продолжувате со референдумот, ние како Република Косово, со Република Србија, ќе продолжиме со преговарање и постигнување на конечен договор и договор кој што ќе овозможи ние две земји, Република Косово и Република Србија, како земји кои што се суверени со свој територијален интегритет, да можеме да продолжиме со соработка како две земји соседи, две земји кои што се во ист регион и кои што имаат иста цел, значи пристапување или зашленување полноправно во Европската Унија. Така што ќе продолжиме во таа насока за доброто на нашите две земји, меѓутоа и за доброто на целиот регион на Западен Балкан. Користиме прилика уште еднаш да апелираме до сите тие кои што се уште се двоумаат по однос на потребата за излегување на референдум. Референдумското изјаснување не е изјаснување за статусот на политичарите индивидуално. Не е изјаснување за статусот на политичките партии, затоа што тоа се одвива на избори. 30 септември не е гласање за избори. 30 септември е гласање за избор. Ќе одиме во иднината или ќе останеме во статус квото во минатото. Заробени во минатото.